Во Охрид презентирани придобивките од вклучување на ранливите категории на пазарот на трудот. Целта е намалување на долгорочната невработеност и зависноста од гарантираниот минимален приход. Општина Струга со поддршка на барањето на туристичко-услужниот сектор недела да биде работен ден во Струга. Црногорските туристички работници очекуваат добра туристичка сезона, понудата насочена кон регионот, презентирани туристичките потенцијали пред охриѓани. Со низа настани одбележан Меѓународниот ден на физичката активност, вклучени беа ученици од сите општински основни и средни училишта. Времето утре сончево и топло со температура од 7 до 20 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.